Radiovizija vi go predstavuva Noken Express na kanal 77. Кајна слова што се случува из минативе години е прав абсурд. Значи, како се зголемува субвенционирањето, така расте увозот на храна, кој што е дуплиран од 2006 година. Тоа самото по себе... И паѓа и производството. Паѓа, значи, нема производство кое што не е намалено по површина или пак добиточниот фонд. Значи, од тука веќе е јасно дека нешто не е во ред со начинот на кој што се врши таа субвенција. Од друга страна, многу нетранспарентно, платежната агенција или агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството е најмистериозната, би рекла, институција, бидејќи никој не знае колку пари, на кого се исплаќаат, кога се исплаќаат. Порано тоа го знаја тројца луѓе, Ставревски, директорот на платежната и Груевски. Нема значи да видиме од некаде каде е ефектот и резултатот. Noken Express на канал 77.